И повторно продолжуваме, почитувани гледачи, да, велиме, на прагот ни е новата година, во духот на новата година и новогодишните празници ни се и сите овие разговори во отворената програма. Забележувате, веќе имаме доста музика за добро и убаво пријатно расположение, но и многу корисни совети за сите генерации. Празничната трпеза, масата, како треба да биде уредена, што треба на неа да има за дополнително да придонесе за наше убаво расположение и за време на празниците, но и сплотување на семејството на едно место. За ова зборуваме кратко, барем како вовет, со госпоѓа Слободанка Крстовска или Данче, како што сите ја познаваат, директор на продажба во Цептер на брендот Холмарт, и госпоѓа Љубица Кожухарова, менаджер во Цептер, и слободно можеме да кажеме водечки лидер во тој дел во Битола. Така. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, добре ве најдовме. Преголема благодарност за ова што сме овде денес. Поздрав до сите вработени на канал 5. Посакувам пријатни мигови на дружење кои ќе ги споделам со мојата сакана водителка. А, ви благодарам многу. Ни дојдовте утрово од Битола. Битолчани се веројатно и добро. Поголемиот дел од нив сега гледаат и следат, бидејќи имаме убави работи да споделиме заедно со нив. Да, велиме, дел од сето она што значи подготовка за новата година или па општо за празниците. Да ни биде убаво наместена и подготвена трпезата. Не само јадењето, туку предходно од каде да почнеме и од каде се почнува. Знаеме дека нашиот дом се покажува нашиот физички, ментален склоп и хармонијата која што ја поседуваме во семејството, ја прикажува со тоа како го имаме средено нашиот дом. Исклучителна и значај и важност има трпезата. Кога веќе станува збор за трпезата, јас обично велам, таа секогаш нас не повикува на зближување, на соединување, на решавање на заеднички проблеми, на прославување, па макар и решавање. Или би рекла, таа е алка на она што значи фамилиарен склоп или лулка на хармоничен живот. Така, сето тоа ние го сакаме и како домакинки го правиме. Прво, лично, бидејќи нас ке ни се допадне, бидејќи сакаме, уживаме, а потоа за оние кои што треба заедно со нас да бидат на трпезата. Дали во домот или пак никаде каде што одиме, прво нешто што забележуваме е како е декорирано сето тоа. Значи, секогаш... За да потоа се префрлиме и на, да покажеме како изгледа една магична и волшебна трпеза. И јас би сакала да се заблагодарам на Канал 5, на нашата компанија, што заедничка соработка имаме, значи Цептер Интернационал и Канал 5, заедничка соработка, заедно се дружиме подолго време и уште неколку збора. Значи, трпезата секаде, дали ќе одиме во ресторан, дали во нашиот дом, дали кај некои пријатели одиме. Прва работа, бар јас, дали ми е тоа мене професионална деформација, не знам. Прво ќе погледам како е наместена масата, дали има убав порцелан, дали има убави чаши, дали има убави екцајзи. И така, значи, сето тоа е одлика на луѓето со кои што се дружиш, на луѓето со кои што комуницираш. А во секој случај ја дава и магијата и расположението. Е, така, како што рече и господја Љубица, како што рече, значи, трпезата секогаш е една спојка на сите наши и убави моменти, па и... А, макар и оние некогаш, што поредко нека бидат присутни само. Никогаш. Краток джингл погледно гледаме, почитувани гледачи, и веднаш продолжуваме со разговорот. Е така, да видиме што покажува. И некогаш, почитувани гледачи, зборови едноставно може би и не се потребни, само да го погледнете и да уживате со вистински празник за очите, она што ние овде го подготвивме сега за нашите гледачи. Оваа богата, убава, волшебна, магична трпеза, јас не знам веќе уште каков епитет да употребам и да кажам. Трпезата. Цептер. Трпезата. Центар од исклучителна важност и затоа секоја една домаќинка, како со едно волшебно стапче,
треба да размисли и да ја постави својата трпеза. Не само да го усклади, да ја усклади покривката со бојата на салфетите и декорот на порцеланот, него и се она што значи добро поставување на трпезата. На секоја една домаќинка не треба да биде педантноста и вообичаено клише, него треба да работи имагинацијата, волшебноста, како што придонесува и оваа трпеза и што може да биде олицетворение на се она што значи поставена магично кралска трпеза. И кога веќе станува збор за ова што го гледате, ова е цептер. Јас сум горда што мојата компанија произведува бело злато, така наречено, порцелан, кој што е нежен, изненадувачки привлечен. Од обичното прави необично. На трпезата дава една посебна црта на рафинираност. Пленува со својата чистота, сјај, и поново ќе кажам, од невкусното, ќе направи и вкусно. Секако дека, покрај нашиот ексклузивен порцелан, масата треба да има и добар прибор за јадење, да. И тоа што ќе е пропратно не само дизајнот, него и самата функционалност. Цептер е компанија која што работи до совршенство во поглед на дизајн, сите оние особини што можеме да речиме, логото го оправдуваат што го имаат цептер. Така, знаете, и кога преку малите екрани го гледаат сега гледачите ова, го доживуваат онака како што треба, ма кога во живо пред вас стои вакво нешто, некогаш дори велите ова како да не е возможно. Нашата, односно мојата компанија, нашата, се извинувам, мојата директорка е тука, нашата компанија дала огромен допринос на она што значи култура за на поставување на трпеза. Јас можам да зборувам за нашето бело злато, али да кажам што е разликата меѓу кака дневниот, секој дневниот порцелан кој што го гледаме на трпезите. Одликата е тоа, што овај порцелан се одликува со начинот на произведеното. Се води строга селекција на она што се произведува. И лјадници, тањери од овај тип, ќе бидат отфрлени се додека дојди до цената на наш, до раката на нашиот ценет купувач. И кога, веќе зборувам, се произведува во мали партии, немаме масовно производство. И самите производи, значи, кои што ги имаме, откако се осеќа рачната работа, чувствителността на инсензибилитетот, кој што го пружа рачното творештво на овие наши тајнери, кои што ги гледате, сервиси за јадење кои што ги имаме, тоа може само ниједна масовна индустрија не би можела да го замени. Тоа може само волшебникот, цептеровиот волшебен тим кој што работи. И кога веќе зборуваме за самите порцелани, јас можам само толку да кажам дека рековме разликата покрај солидниот квалитет. Истовремено, начинот на кој што се произведува и начинот на кој дојаѓаме до оваа убавина, родена во оган, во пламен, можам да спомнам дека ова Master Price колекција, најновата која што ја имаме на цептер, ево така, најновата колекција, за да дојдеме до неја, значи имаме, не би сакала да ги замарам вашите гледачи со технолошки и технички карактеристики. Али, за жал, мора да напомнам, да ја оправдам, да ја оправдам волшебноста на овие производи со тоа што ќе кажам, и уникатноста, дека за да се добие истиот, значи се печи, имаме печење во глазура и над глазура. Се печи на 1350 степени. И откако ќе се внеси бојата со помош на леплива хартија, и ќе се зацврсти, таа добива блеска и сјај и отпорност. Самото нанесување на таа боја, повторно имаме нанесување на орнаментите кои што имаат и поново имаме печење на 840 степени. За на крај да дојде она најважното, декорацијата. Декорацијата која што го дава финишот. И секогаш прва паѓа во очи, така? Да, ако ни се допадне ова декорацијата, што го гледате, така и ќе го земеме. Погледнете, да. Значи овај навев, наплив на листовидни цветови,
листот кој што е символ на многу поети, дизајнери, насликан, пресликан во овај испреплетен спој кој што го гледате, на темно-виолетовата боја на порцеланот која што се добива, и која што е значи, висок сјај, али огромна отпорност. Не може да дојди до гребење, до уништување. Контрастот сјајната белина и широк рап на позлата. Имаме постапка уште една. Рачна работа. Сите завршни делови, кој што кога веќе зборував за ракотворбата, која што е многу присутна во создавањето на нашето ексклузивно бело-злато, нашите сервиси за јадење, одма ќе кажам дека бокалите, дршките, сето тоа се спојува рачно, дополнително. И овде веќе имаме фаза и на сликање, дополнување со четкица. Замислете кое волшебство, која уметност и која рака на тој волшебник дизајнер кој што сето тоа го пресликува со 24 каратно злато. И тоа ги прави овие наши, посебно ова Royal Gold, значи, кој што е... Ете така, Royal Gold, кој што пленува, јас велам, не пренесува на некогашните древни кралства, пренесено... Што трпезите така изгледале, не ли? Пренесено, па баш да не подсетат на оние некогашни кралства и сето тоа пренесено на денешната свечена трпеза, јас посакувам, новогодишната трпеза на сите оние естети, на сите оние кои што знаат за култура, на она што значи поставување на трпеза, не треба да размислуваат, треба да се одлучат на еден традиционален порцелан, на еден порцелан кој што ќе биде пропратен, кој што ќе го има едно семејство, али генерацијски ќе се пренесува. Така, ги исполнува вкусовите, желбите и очекувањата и на оние најпребирливите. Да. Данче, бидејќи веќе некако одиме кон крајот, ја завршуваме оваа 2017-та со успешна соработка и успешно дружење со тимот на Цептер и екипата на отворената програма на Канал 5 телевизија. Значи, за оваа година завршуваме дружењето, но јас верувам дека 2018-та година ќе бидеме пак, ќе соработуваме. И само неколку реченици. Гледате, масата е прекрасно наместена, но сите маси, но не би било екцај го тоа што е, не би бил порцелано тоа што е, ако нема ексклузивен екцај. Значи, екцај го ни е исто така многу важен и убавата чаша. Значи, има чаши за повеќе врсти пијалоци и за се што треба, за сите врсти пијалоци што ги имаме во домот, имаме разни издели за десерти, па после ручекот, не би, десерт ке послужиме, па ги имаме изделите наши убави, така наречен барон за десерт. И повеќе, но сепак јас би ги повикала сите гледачи на Канал 5 и сите наши пријатели кои што ќе не следат и не следат да повелат во Цептер на Деврца 43 на сите наши презентации и се што ги интересира подробно да ги известиме. И за крај се разбира, имаме да прекрасен еден убав комплет чаши, така наречена перла, што би... Ке го повикаме Стефан да дојде овде, ке го повикаме Стефан да ни го отвори шампанското наше и да наздравиме за успешно завршување, за успешна соработка на сите кој што не следа, со сите кои што соработуваме. Го поздравувам комплетниот менеджерски тим. Како што треба завршиме на Цептер, така. Интернационал на Цептер Македонија го поздравувам и мислам дека ќе наздравиме со една убава здравица за успешна да се посакаме година завршување, берикетна, исполнета со здравје за сите нас комплетно. 2018 да ни биде уште подобра, така и од ова 2017. Така, да. Чашата е символ на нашето гостопримство. Затоа размислете која чаша ќе одберете. Одберете вечна и трајна, неуништива. Практички еднаш ја набавувате, ја останува за секогаш. Ја имаме за сите времења. Така, поубав крај не можеме и да замислиме.